Овој договор не е потпишан од председателот на Република Македонија, што е спротивно на закон. Второ, самиот чин на ратификација, наместо како што налага законот и деловникот на собранието, наместо да оди преку матичната комисија за надворешни работи, процесот неделовнички се водеше во комисијата за европски прашања. Трето, владиниот тесен круг кој ги исклучи сите други институционални актери од процесот и го погази легалитетот на договорот и затоа побара и реши легитимитетот за истиот да го бара од граѓаните, веројатно како покритие за сите претходно незаконски чекори. Од 897 меѓународни договори во нашата историја од независноста, сите ги склучила владата, освен 5 случени од председател на Република Македонија, од кој што еден е практично декларација. И Уставот, и Законот за меѓународни договори, и праксата укажуваат, и мислам дека треба еднаш да ставиме точка на овој аргумент, дека владата, јас ја представував, владата донесе одлука мене да ме овласти да го подпишам овој билатерален меѓународен договор со Грција, имаше и правно и политички легитимитет тоа да го направи, како што покажува Уставот, Законот и праксата. Врз основа на одлука на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН и исто така и на заеднички заклучок на пратеничката група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, одлучивме да не учествуваме во понатамошните фази на процесот кој што е повеќе фарса отколку право, а тоа е процесот за измени на Уставот. Бидејќи видовме дека власта и самиот референдум го направи фарса и не ја почитува волјата на мнозинството граѓани, кој што направи референдумот да биде неуспешен и да нема одлука,